За внимателност во делата. Не треба да се верува на секој збор, ниту да се поведеш по секоја желба. Туку секоја работа треба да се просудува по Бога, мудро и внимателно. За жал, ние сме толку слаби што за другите полесно веруваме и зборуваме лошо, отколку добро. Но совршените луѓе не му веруваат лесно на сѐ што ќе слушнат, зашто тие ја знаат човечката слабост, склона кон зло и брза на јазик. Голема мудрост е да не си брз во делата и да не си упорен во своето мислење. Мудро е и тоа да не поверуваме во сѐ што кажуваат луѓето, а тоа што сме слушнале или сме поверувале, да не го раскажуваме веднаш на другите. Советувај се со мудар и совесен човек. И подобро допушти да те води оној што е подобар од тебе, отколку да работиш по својата памет. Побожниот живот го прави човекот мудар во Бога и му дава големо искуство. Колку некој е поскромен и на Бога попотчинет, толку повеќе мудрост ќе има и мир во сите работи.